Добро, почитувани слушатели на Македонската радио програма, денес ќе разговараме со професорката по историја Наташа Котлар од Институтот за национална историја. Како и секогаш, нормално дека темата ќе биде македонските интереси за македонските работи и историјата. Професорке, добар ден, добре дојдовте на Македонската радио програма и честит ви празник. Добар ден, поздрав до вашите слушатели и исто така мои честитки за 8 март. Ви благодариме. Најнапред, бидејќи е 8 март и редно е да искоментираме заеднички околу борбата на македонската жена низ вековите. Имаме ли познати женски ликови кои се посветиле на македонското дело, на македонската кауза, или пак истакнати други македонски женски ликови во општеството во поновото време и така натаму? Каде е македонската жена во споредба со другите општества, држави и така натаму? Благодарам за прашањето. Јас се обидов на оваа тема да одговорам накратко во мојата вчерашна колумна за Скопско ехо. Меѓутоа, тоа е извадок од едни мои истражувања од пред 5-6 години, каде што собрав материјал за македонската жена во историските периоди. И морам да признам дека воопшто не заостануваме зад сите оние напори што се направени од страна на жените во Европа или во светот. Најнапред ете да почнам со она што е датум на 8 март или Денот на жената, нели, по иницијатива на Клара Цеткин во 1910 година. Меѓутоа, таа прво е пријателка на нашите жени, Роса Плавева и на Накие Бајрам од Скопје, кои што исто прават социјалдемократска група во градот Скопје. Така што тие воопшто не заостануваат околу потребите, барањата на жените и во Балканот, но и во светот. Дури овие две жени покрај женските прашања, особено Накие Бајрам да ја спомнам, проповеда за тргање на фереџето и на зарод кај муслиманската жена, замислете, во тој период, почетокот на 20 век. На овие две жени на предбалканските војни. Да. Притоа се големи пријатели со Кемал Ататурк, кој што тоа го соопштува во своите спомени. Обидувајќи се да видам како оди тоа историски, македонската жена како реагира, наоѓаме податоци и уште во средниот век, во богомилското движење, кое што представува едно авангардно движење во своето време, во еден среден век. Ја има жената исто така во оние преведени документи од османлиските архиви за ајдутството и арамиските движења, особено во просторот на Македонија, и го најдов датумот дека уште во 1623 година се спомнува за жена ајдутка македонка, нели, на овој простор, и тоа се однесува, замислете, за предвидена казна доколку се забележи една таква жена. Штом, значи, е пропишана казната, дејствувањето на овие жени, значи, е уште од претходниот период. Ги имаме Калешангја и Злата Мегленска, кои даваат пак отпор на обидот за исламизирањето на христијанската жена во раното постројување на османлиската држава на овој простор. Меѓутоа, особено е присуството на жената за време на постоењето на Македонската револуционерна организација, која што представува сериозно организирано движење на просторот на Македонија во османлиски рамки
и како се одвиваат оние машки стереотипи дека тоа е машка работа, така се зачленува и учествува жената. Јас вчера немава време да соопштам една работа, ќе се задржам на една мајка. Тоа е мајката на Христо Узунов, Анастасија Узунова, која што во животот е претрпала големи трагедии, го губи својот сопруг доста рано, 1887 година, кој што бил учебникар, го губи синот Андон, а потоцна и нели и Христо. Меѓутоа, кога Христо Узунов ја организира револуционерната актива во Охридскиот крај, таа е заедно со него и во селото Велгошти, близу Охрид, кога се покрстила првата охридска чета, таа присуствува со четниците и многу често Христо Узунов својата мајка ја користел за пренесување на оружје и другите жени. Таква дејност, курирска дејност, има сестрата на Гоце Делчев, Руша Делчева. И тоа убаво ја даскалисал, кога ги читаме спомените, нивниот разговор меѓу братот и сестрата е многу сериозен и ја предупредува што тоа значи вклучување во организацијата и дека може понекогаш да ја чини и живот. Или младата учителка Ана Малешевска, која што дури се спомнува во Словенечки народ, тоа е вестник на словенскиот народ во тоа време кој што е под Австро-Унгарија. Меѓутоа, тие во своето гласило ја опишуваат низината храброст за време на Илинденското востание. Ја имаме и Зоица Иванова и уште неколку други револуционерки кои што се пак опишани во Загребачкиот обзор, значи вестник кој што се занимавал со илинденските настани. Имаме и други млади, како што е Јустинијанка Каневчева, сите ја поврзуваат како љубената на Гоце Делчев, меѓутоа Јустинијанка се подготвува во тројки, вежба ракување со оружје покрај други учителки. Или Константина Бојаджиева заедно со Клио Самарджиева во Охридскиот крај, кои што покрај агитаторска и организаторска дејност тие имаат и здравствена улога покрај везењето на знамињата. Во периодот на Втората светска војна имаме прекрасни ликови на млади жени, тоа се од прилика од 20 на години до 25. Ги имаме оние познати партизански имиња, јас вчера ја спомнав и Оливера Јоцич, која што една храбра македонска жена, млада, загинува и која што е опеана во песната на Ацо Шопов Очи. Ја имаме Мара Нацева, Елпида Караманди, ја имаме Мирка Гинова, која има особено трагична судбина. Меѓутоа, сите тие се на некој начин патоказ како треба да се делува. Наспроти, денешно во наше однесување, да речеме, јас ке се вбројам во тој ред, денешното чествување на денот на жената. Сепак тоа е ден каде што ќе се означи борбата на жената за низините права. Интересни податоци кои еве за некои од жените и јас прв пат слушам, ви благодарам многу. Интересно, да, многу и за нашите слушатели и нашите пријатели кои не следат на Фејсбукот и на YouTube. Ајде да сега од тие храбри жени и храбри македонски мажи кои ги послаја македонските полиња и планини со нивните коски и со нивната крв. Сега ние сме во една состојба каде што се врши еден невиден притисок врз македонското население, врз македонскиот народ, државното уредување и промена уште еднаш на уставот на Република Македонија од страна и тоа на двајцата овие, мислам, не се етнички македонци, Маричич е Србин, Османи е албанец, па и јас би рекол, мислам, ова не важи за вас, јас го кажувам,
етничката нивна припадност сосема оди на друго место и тоа го видовме преку многу разни примери колку нив ги боли за опстанокот на Република Македонија, името и идентитетот. Вака. Прашањето е доста комплексно и ќе се обидам да го одговорам од повеќе аспекти. Најпрви околу етничкото поттекло на определени личности кои што ги спомнавте. Но историјата познава и револуционерен идентитет покрај националниот, државниот, така натаму. Ако овие политичари биле толку доблесни, а мислам дека се и неуки. Знаете, ароганцијата политичка извира од неукоста. Бидејќи ако сте и образовани и учени, намерно ги спомнувам овие два збора, Така. во иста реченица, бидејќи имаат различно значење, вие нема да дозволите да има разлика меѓу националниот и државниот глас од општествената и политичка содржина која што постои во овој простор. Партиската идеологија ја нема. Таа е партиска некоја групировка на луѓе, која што мислам дека како идеологија има нешто повеќе од идејното или идеолошкото, односно една политичка ароганција која треба да им донеси материјално добро и претпоставува да имаат власт и моќ за во иднина. Од такви едни личности, и не се само овие двајца се само репрезенти на оние кои што владеат во Македонија. Што има една таква дискрапанца меѓу желбата на народот, бидејќи 2/3 од македонскиот народ или од македонската нација, сега ќе кажам, не се согласува со актуелната политика во однос на градењето на меѓусоседските односи на Република Македонија и нашите соседи, независно од која страна ни се. Вие спомнавте, ние имавме референдум 1991 година на 8 септември. Така. Но тој беше навистина една логична и општествена последица, но и продолжение на првиот АСНОМ од 2 август 1944 година. Независно што тие прекрасни луѓе кои што ги поставија темелите на први АСНОМ доживеа човечка и друга судбина заради идеолошката матрица која што ја превзема власта, меѓутоа тие ги поставија темелите. И на тие темели македонската држава се развиваше до 91 година. Се јакнеше државниот идентитет, се јакнеше националниот идентитет и што е најважно, научниот и културниот идентитет. Од 91 година ние сме сведоци на разградување на ова што го спомнав. Се разградува националниот идентитет, државниот, националниот, културниот, образовниот. Сега сме дојдени во една фаза каде што нема солидна почва да избие нашето несогласување со она што представува власт и политика. Затоа ни се случува она што ни се случи 2018 година од 30 септември. Бојкотот е легитимна изразена желба или стремеж или глас на еден народ кој што не верува во политичкиот систем дека ќе му биде соодветно канализиран гласот за или против. И тоа е легитимно право вие да бојкотирате. Со тоа што и самата Државна изборна комисија го прогласи референдумот за неуспешен. А македонскиот народ со акцијата Бојкотирам изрази
несогласување со актуелната политика. Но што ни се случи? Веднаш во јануари оваа политичка номенклатура со помош на 8 опозицијски пратеници донесе уставни измени кои ниту се легитимни, ниту се легални. Затоа што имаше, нели, ситуации, моменти кои што на сите сме сведоци, луѓе од затвори пуштени, амнестирани, донесени во парламентот и така натаму, една какафонија невидена, но тоа е узурпирање на институциите на државата. Ние имаме власт која што ги узурпира институциите за да не можеме да го канализираме нашиот став, мислење. Така што мислам дека овие двајца што ги спомнате, затоа ќе се задржам прво на карактерологијата на ова што представува политичка номенклатура во моментот. Бидејќи претпоставам дека после ќе разговараме што значи тоа со уставот. Повелете. Во едни вакви услови, кога се што е нелегитимно и нелегално во однос на народната волја, упорно се настојува да стане официјална политика, ние имаме сериозен проблем со зачувувањето на народниот и државниот глас. Бидејќи, пак ќе споменам, 2/3 веќе од македонскиот народ, кој што се изјаснил на последните анкети, кои што се спроведени, нели, од стручни институции, не се согласуваат со водењето на ваквата политика. Так. И наместо да запрат со оваа политичка ароганција, уште повеќе ја засилува. Веќе од аспект на жител на оваа држава, сметам дека ние мораме да реагираме. Не можете вие со подпароли да реагирате во општествениот дискурс. Ако сте опозицијска партија или ако сте спротивен на мислењето на актуелната политика со, не знам, Facebook статус. Се знае како се реагира. Twitter. Еве, пред да ни почне, нели, разговорот, ние разговаравме за луѓе кои што демонстрираат по светот. Вие спомнавте за во Грузија. Јас ви спомнав за 2,5 милиони германци кои што протестираат на релација Минхен-Берлин. Во светот има народна реакција на сето ова што се случи. За тенкот руски, Да. последниот тенк. Еве, Да. дозволете ми јас да го представам дека, почитувани слушатели, овие денови на австралиските телевизии видовме оштетен руски тенк во Украина и однесен беше пред амбасадата на Русија за да се страми Русија и нивната политика од германското население. Но што се случи? Пред амбасадата се собраа околу 500.000 германци, целиот тенк го поклопија, го покрија со свежо цвеќе и пароли имаја до владата на Германија да престанат со снабдување на оружје на Зеленски, затоа што тие сакаат да имаат мирен живот и не сакаат војна во Германија со Русија или со некои други држави. Еве, за вас и за нашите слушатели. Да, апсолутно тоа го разговаравме, дека и во европските земји, па и во другите надвор од европскиот континент, имаме сериозни народни реакции на актуелната политика која што некоја врхушка, дали светска или европска, ја гради. И мислам дека крајна е време, барем ако сме некаков вид на интелектуалци, ако сме некаков вид на активни луѓе, ние мора да го изразиме своето мислење. И јас и вие, Ицо, го познаваме претходниот систем, сме израснали и сме се образовале во социјалистичкиот систем, меѓутоа кој беше, нели, еднопартиски. Меѓутоа, кога ќе ги споредам тие системи и овој, па јас имав поголема слобода во тој еднопартиски систем, отколку во овој повеќе партиски, арамиски систем. Не можам да се воздржам, бидејќи секој ден гледам какви коруптивни работи се случуваат, какви криминални со огромни парични средства се случуваат и никому ништо. И друго, морам ова да го кажам. Ако некој мисли дека со некој вид на избори, дали те ќе видат предвремени или редовни,
дека само персоналното заменување на некои ликови ќе биде доволно да се гради определена политика во државава, се излажал. Еве како историчар, на сите тие потенцијални политичари и водачи, сакам да им кажам, мора да направат сериозна петогодишна стратегија и план за работење, бидејќи државава е урнисана за електричната енергија, како ќе се одговори на кризата, како на коруптивниот, материјалниот живот во државата, судскиот, правосудниот, полицискиот. Да не зборувам за финансискиот сектор, додека не седнат, не размислат ситуацијата за сериозно, стратешко и тактичко менување, но најважното, менталната револуција на сите оние потенцијални што сакаат да бидат политичари, ако не направат, воопшто не ни се потребни да ни бидат само персонална замена на овие денешните. Бидејќи ако и утре ми се случи некој автопат да биде со корумптивна сделка, баш ми е гајле. Не сакам да живеам во таква држава. Ако автопатот Кичево Охрид стане археолошко наоѓалиште, мене што ми значи дека некој друг го заменил некој неуспешен? Ова е можност преку вашиот медиум да упатам порака до сите оние потенцијални политичари, власт, моќници и не знам какви други личности, многу сериозно самите со себе да направат разговор и каква стратегија во однос на оваа држава. Еве да им олеснам, може да го прочитаат петогодишниот план за обнова на државата од 45-та, кога се ослободи Македонија. Професорке, добро вие зборувате, добри се вашите ставови. Меѓутоа, еве што видовме денес на сликите објавени од Артан Груби. Фудбал игра, не само тој, 6 министри играат фудбал во владата, во министерските соби. Да. Што значи простори? Значи, каква е таа дрскост? Тоа е ароганција, тоа е простаклук невиден. Замислете, просторот тие каде што играат, тоа е направен со народниве пари. Јас, како професор, ке мизерувам, бидејќи имам само многу ограничени приходи во животов, ама тие ке се изживуваат на парите што ги добиле од мене и од слични и од целиот народ, на оној прекрасен паркет кој лакиран, го гледате, ке си играат топка, дали на подот или во воздух топката, оној министер бедотија од финансии, која што сега ни направи еден невиден срам со обврзницата имало подпис, немало подпис, враќање на пари, земање на пари. Оној срам од министер кој што ниту еднаш не застана зад македонските, повторувам, македонските државни и национални интереси во однос на надворешната политика, ги најде сите белосветски изроди кои што го негираат и асимилираат македонскиот интерес, ама никако да застане зад македонските. Оној господин, не знам за какво министерство, политички систем или што ли да беше, каде што цела фамилија му се спомнува во медиумиве деновиве, дали во врска со деловни простори на улица Македонија, 700.000 и тендери невидени. На брат му. Господинот, мислам за екологија или не знам за што беше, тој па дури почесен од другите се покажа, ама пораката што ја пуштија им се може. А ние пак, она што го доживеавме и што го видовме, ако си го поминеме само така, тогаш проблемот е до нас, до никој друг. Еве, јас не сакам да ве ставам вас во некоја незгодна состојба, меѓутоа, видите, опозицијата, како би направила влада, би дошла на власт, кога нивните идни партнери што се представуваја,
Таравари и Гаши, па и и Касами, што велат бугарите, на открито, отворено тие барат промена на уставот. Значи, нив не ги интересира Македонија, туку сакаат да го променат уставот. Што значи промената на уставот за нас македонците? Уште еднаш и влегување на бугарско малцинство, запишување во преамбулата на уставот на Македонија. Станаат ли женски чорапи, стана ли тој устав на Македонија? Да, во право. Значи, сакам да кажам од аспект на човек припадник на политичка партија Глас за Македонија, која што е опозицијска партија, но е надвор од парламентот. Ние имавме едно соодветно искуство 2020 година на предвремените парламентарни избори и знаеме кои се зад кулисните игри за да пробие една нова политичка партија на општествената сцена во Македонија и искуството е многу болно, меѓутоа од тоа треба човек и да извлечи поуки. Мислам дека во претходниот период добар дел од принципот дека мора една победничка македонска партија да коалицира со некоја друга албанска веќе е одамна погазен. Се работи на еден друг принцип. Ако сега ја гледаме состојбата во однос на владата, гледаме дека преовладува една друга конјунктура етничка во однос на ова. Што некои луѓе има повеќе албански министри и плюс ако земеме други националности, македонците се околу 4 или 3. Колку се, не знам. Така што јас мислам како човек припадник на опозицијата, ма јас не сум само припадник на оваа опозиција и во други времиња сум била опозицијски настроена, бидејќи сметам дека еден систем треба да доживува критика во насока на подобрување. Така што сметам дека многу ќе биде попаметно да се види состојбата на предоминација и да се одберат такви ликови, такви политички личности кои што пред се ќе бидат верни на државниот, националниот интерес, не на партискиот и не на својот личен джепен интерес. Без разлика од какво етничко потекло се. Бидејќи јас познавам прекрасни луѓе, мои пријатели, турци, исто така од ромската заедница, од албанската, од еврејската, од влашката, и јас нив не ги доживувам етнички, туку ги доживувам национално како македонци, кои што ќе ги бранат интересите на оваа македонска држава. И мислам дека следната политичка номенклатура треба, значи, да ги постави своите работи на оваа основа. Сега во однос на уставот што ме прашавте. Прво, за мене е многу навредливо, прво како интелектуалец, а потоа и како граѓанин на оваа држава, кога ми се обраќаат луѓе кои потекнуваат од таква политичка групација, која што направила толку многу коруптивни сделки, криминални работи, толку недолични нешта и да ме убедуваат во нивниот европски, односно проевропски капацитет. Навистина е неморално. Замислите сега, Османи ви зборува за проевропски вредности или Артан Груби или некој од владава кој што дозволи таква економска криза да ви зборува за европски вредности. Значи, навистина е крајно неморално. И јас сум рекла, не дозволувам човек кој што има морална нелегитимност да ми се обраќа. Бидејќи многу добро знам што е Европа и ги знаме вредностите. Во денешново време, вистинските европски вредности се толку затворени и погазени, што она што ни се нуди како проевропско, навистина мене ми е страшно, па има дури и фашистички елементи.
И јас тоа не можам да го прифатам. А за европските вредности можеме да разговараме, тие веќе мислам за жал стануваат историја. Јас да ви помогнам за тоа дека се историја, вчера, синоќа, сношти гледав на вестите на телевизија, зборуваа за Европската унија и Западниот Балкан овде во Австралија, и дека во наредните најмалку 20 години, ако може нешто да се направи, тоа нема да види проширување. Повторно беше Макрон главна тема, главна личност на разговори, дека е против проширување, и ако сега планирале во Европската Унија, Западниот Балкан да добие некаков статус за економска соработка. И тоа пак може да биде поделен на Македонија, Србија и Албанија со Косово, Црнагора и Босна. Да, ја видов картата. Ја виде? Да. Ете така. Сега може да им пренесеме на овие што велат дека преговараат за Европската Унија и дека овај премиерот сега, несудениот премиер што е Димитар Ковачевски, вели дека гарантира тој дека ќе стане Македонија членка на Европската Унија. Со што гарантира тој? Да. Кои вредности и кои вредности ги покажа тој во Македонија? Еве, судството се сведе на 0 на 1%. Каде е правдата? А вака Ицо, ајде да го поедноставиме примерот. Ајде, меѓутоа, замислете, еве, иако јас ве прашувам, меѓутоа, да. некако еве сега малку да размислуваме, јас ќе прашам, како би било во Австралија, кога премиерот би излегол на јавна сцена и би рекол: мојата сопруга влегува во енергетскиот бизнис. Што би направиле во Австралија? Нема, тој ќе слези од гладината и тоа е отказ. Самиот ќе си даде отказ. Замислете, министер доби поклон едно шише вино од Кина, подарок, заради што го прифате поклонот едно шише вино и си даде неотповиклива оставка, бидејќи неморално го зеде шишето вино во името на Австралија. Така. Затоа и преска реков, не можам да дозволам луѓе кои што немаат морален капацитет да ми се обраќаат и да ми зборуваат за вредности. Тие ги погазиле вредностите. Човек кој што е премиер и дозволи неговата сопруга, колку и да е прекрасна и колку да е паметна, да влези во енергетски бизнис, тоа е срамота, веднаш да напушта позиција. Да не зборувам за синовите, керките, снаите, кои што добија можност да бидат јавни обвинители и суди според најновиот момент кој што го имавме во јавноста. Дебилно. Еве да ги соопштам на публиката. Мојот постар син заврши економски науки, неговите професори не знаеа дека е син на универзитетски професор и прв пат ме видоа колегите на неговата одбрана и ми рекоа: па не знаевме дека е твој син. Зошто моите деца да се пробиваат во оваа Македонија на тој начин, а нивните керки, синови, снаи да го добијат по лесниот пат, па уште и господјата што е директорка на таа агенција за обука ни соопшти дека треба да им дадеме шанса. Каква шанса? Тие што да не завршиле факултет, а добиле можност да одат понатаму? Значи, целосно деградирање имаме на системот и ние сега од тој систем кој што е владеан од определени политички личности, треба да прифатиме дека тие нас ќе не водат напред и во реформи. Тогаш ние самите себе си треба да се прогласиме за малоумни. Така што, се што е ова политичка појава, лик, да ми зборува за европски вредности, само го доживувам како еден голем минус и не сакам да го перципирам и да го восприемам. А што се однесува до ставот на Макрон, тој е познат во однос на непримањето или невлегувањето на Македонија, многу од подамна, уште
раната пролет 2020 година, Макрон тоа ни го соопшти, ама ние, бидејќи не сакавме тоа да го слушаме, неговиот амбасадор во тоа време исто така ни соопшти дека нема да има проширување и не упати на договорот со Бугарија, еден човек кој што ја познаваше многу добро македонската реалност, меѓутоа мораше да се откаже од тоа и да се почитуваат француските политички интереси. Она што сега нас ни се нуди како француски предлог, фактички е предлог како Бугарија да ја држи Македонија надвор од европското вклучување. Тоа е. И попусто е ние да полемизираме со бугариве дали за преговарачката рамка и протоколите и со внесувањето на бугарите во уставот. Апсурдно е, бизарно е, безпредметно е. И да кажам, кого тие прашаа дека можат да се нафатат на барањето од Бугарија, ќе ве молам, не станува збор за малцинство. Бугарите убаво си кажа, сакаме да бидеме внесени како конститутивен народ. Кого го замајуваат овие нашиве политичари како малцинство? Не сме до толку малоумни, сепак граѓани, жителиве, ние македонците овдека, знаеме што читаме. Друго, јас едно сакам да ги прашам нашиве политичари. Зошто не реагира кога беше донесена декларацијата на Бугарското собрание во есента 2019? Так. Зошто не реагира на она што беше во Европскиот совет како предлог од Бугарија, каде што се содржани сите барања кои што ние денеска ги имаме? Тоа е од 25 март 2020 година. Понатаму има објаснувачки меморандуми, па не знам какви меморандуми, па не знам какви протоколи, анекси имавме, па до последниот, нели повторно има некоја декларација од бугарскиот парламент. Каде се бре тие да реагираат? Каде се да кажат дека постои македонска држава со македонска внатрешна и надворешна политика? Јас ги следев по датуми. Од Заев, од 2018 година до сега, Заев, Османи, Маричич, Пендаровски, ниту еднаш не застанаа на линија на македонската историска и наука и вистина, ниту еднаш не се изборија за македонските интереси, асномски, ако го сменаа уставот, ниту еднаш не застанаа во одбрана на македонската историска наука и македонската јазична наука. Дури почна да се фалат со чист македонски јазик. Како изгледа нечистиот јазик? Ќе ве молам. Дури создаваат научни и образовни институции. Покрај Институт за национална историја вие имате комисисти, комисија. Покрај наука вие имате тело кое што треба да размислува и да дава совети за имињата на бугарските здруженија. Покрај жива и здрава наука се направија едно чудо, тела, органи и не знам што уште нешто, па и последново се кријат без да кажат како ќе работи Фрескатиевата комисија, бидејќи до сега ние сме се определувале во научното поле и во научното подрачје историја на Македонија, историја на македонскиот народ, за да го спроведат она Северна Македонија. Северна Македонија нема ниту историја, ниту јазик, така да си знаат. И не можат со нас да манипулираат. Во однос на бугарите, бидејќи тие ни го оспоруваат македонскиот национален идентитет, културен, историски, па и именски, не именуваат бугари, не македонци. Да. Тогаш, како оваа власт ќе ги стави како конститутивен народ, кога овие те негираат? Тоа значи дека кога ќе влезат во уставот, нема да има македонска историја, нема да има македонски јазик, нема да има македонска политичка, општествена историја во
вековите, децениите. Не може кога вие имате реална состојба на негирање. Каде се овие 3500 македонски бугари, иако сметам дека е погрешен терминот. Или сте бугарин, или не сте бугарин. Ама Не може македонски бугарин. тие чатат и Во Италија, во бугари. Тирол имате германци. Не велат тие дека се италијански германци. Тие велат дека се германци. Имате исто така италијанци во Хрватска. Тие не викаат хрватски италијанци, тие се италијанци. Значи, намерата за негација и асимилација уште во овој термин ни стои. Каде се тие луѓе да ја бранат македонската историја, македонската држава која им овозможила живот, кариери, приватно напредување, да застанат во одбрана на македонската содржина, култура, идентитет, историја, име, па да речеме, чекајте бе луѓе, стварно да ве ставиме во уставот. Тие цело време не негираат, особено македонската историја, особено македонската култура. Јас да сум министар за култура би ми било многу страх. Ова е многу сериозна работа, негирање на македонската култура. Негирање на посебниот историски развој. И сега такви луѓе кои што ве негираат, вие запишувате заедничка историја, им ветувате по протоколите дека ќе ги внесите во уставот и сега ние треба, како некои малоумни, ајде и што тоа да го направиме. Кој рече дека на следната фаза дека Грција нема да реагира и дека Бугарија нема да реагира. Затоа од оваа какофонија единствено се бега со раскинување на договорите, барем овој од 2017 и содржи таква клаузула на крајот од договорот, а исто така и она со Грција. Вие, за да имате иднина, мора да ги решите овие договори кои што не се легитимни и нелегални. Не може да има напредок оваа држава и мислам дека е крајно претензиозно да се вели дека со Преспанската спогодба сме влегле во НАТО, па е добро. Па еве и сега сме во НАТО, па ние ништо не решивме. Ги решивме заканите во Македонија, во училиштата, ги решивме сајберските напади на Фондот за здравство, го решивме криминалов во нашава држава, каде што кланови мафијашки едни со други се истребуваат околу фамозната дрога. И тоа ми е НАТО, извинете. Сите вредностни системи се сменети. И сега јас треба сето тоа да го примам так нормално, оти било проевропски. Мислам да се преиспитаат сите тие кои што ќе го земат во своја доктрина проевропски. Сериозно. Тие комисиите што ги спомнавте, тие имаат некоја помодарска улога да бидат и научници и дипломати. Бидејќи нивниот став, нивното мислење се взема во предвид, нели? И се носат решенија. Да, видете, јас уште еднаш ќе кажам дека комисијата и ги анулираат институциите со тие комисии. Да. Па јас затоа велам, не можете вие македонската наука да анулирате, таа има преку 80 години свој век постигнувања и сега некои луѓе кои што се нафатили да бидат во една нелегитимна, пак ќе кажам, нелегитимна комисија. Затоа што во оригиналот на договорот стои споделена историја, не заедничка. Значи, оне што бил во некој си политички владин кабинет, тој го решил терминот дека ќе стои заедничка историја. Ако го решил некој историчар, тој да си ја запали, прво да си ја скине дипломата, а после да ја запали, бидејќи ништо не знаел. Понатаму, кој беше тој мудрец што го дозволи членот 8? Можеле со Бугарија да кажат, ке соработаме на научно, образовно, културно поле и толку. Апсолутно. Како можеше тоа да го става? Апсолутно. Таа комисија, читаме еден сега владин апологет, дека била составена од експерти. Еве да му одговорам на господинот. Во историската наука нема експерти, во историската наука има специјалности.
Јас сум специјалист по нововековна историја, вие сте специјалист по современа историја, постојат специјалисти по средновековна, античка историја и така натаму. Значи, експерти нема. Повторно лага во етер. Ба или незнаење, класично незнаење. Класично незнање. Друго, тие луѓе не се одобрени од сите историчари, научници, бидејќи требале да дебатираат во научниот свет за да донесат некое решение. Избрани по политичка методологија си се нафатиле, еве за јавноста дека имаат добри хонорари и работат по она што е зацртано како политичка определба на владата. Но повторно ќе кажам, се што ќе донесе таа комисија нема да биде легитимно и ќе биде нелегално, особено во научната смисла, но и националната, бидејќи историјата има и научна компонента, но има лична, национална, државна компонента. И тоа не може со комисија да се реши. Не знам кому Османи само му плеска во чело со таа комисијата дека нешто работи. Тие се антидржавни елементи, тело кое што е против македонското определено историско мислење и вредности. А дека сакаат да делуваат и политички, и дипломатски сакаат, може ли тие колеги да направат трибини, симпозиуми, конгреси, каде што ќе ги изнесе своите ставови со своите колеги, па да се размислува, бидејќи многу нешта нудат во етерот, меѓутоа се е тоа од сомнителен карактер. За во ветерот. Тоа е за во ветерот, нели? Па да, меѓутоа, знаете, крајно е дегутантно и е непријатно да слушате нелогични и неразумни оправдувања од страна на политичката гарнитура за овие работи. Колку е навредлив фактот што во јавноста и преку етерот во ветерот лажат, бескрупулозно лажат дека вето нема да има ако бугарите влезеле во уставот. Па видите, ти имаат милион имаат тие услови да постават вето и бугарите и грците и Кипар. И сега и ако ја спомниме и комисијата на Виктор Габер, грчката комисија со Кица Колбе и со другите што воопшто до сега не се има изјаснато за докај се што се постигнати таму работите. Ние ќе бидеме уништени како македонски народ, нација, држава. Идентитетот нас ни е скршен, згазен. Значи, да не се лажеме. И сега го лажат народот дека ќе има евра, ќе има бесплатно здравство, се сеќавате на заед? Боже, сачувај. Бесплатно здравство. Знам, се сеќавам на билбордите. Да, на билбордите, бесплатно здравство. Значи, треба нашиот македонски народ или нацијата македонска да се освестат, односно, еве, сакам вие да го искоментирате тој збор вето. Нема да има вето, нема, ако ние подпишеме ова и уште тоа и нема да има вето. Па видете, затоа јас ги спомнав, кај беа тие претходни бугари од Македонија да овозможат македонско-бугарска соодветна комуникација. Не може со негирањето на македонството во најширока смисла вие да бидете присутни во уставот. Друго, каде беше ова политичка номенклатура кога така од ракав им ветила на тие од белиот свет политичари дека ќе ги стават во уставот бугарите? Кого го праша? Па сега ќе имало дебати почнувајќи од месецот мај, па да се покрија со пепел. Ке правеле дебати, кај беа да прават дебати кога 19-та година се појави декларацијата на Бугарското собрание? Каде беа да го зајакнат македонскиот капацитет
научен, културно, образовен, институционално, ќе правеле дебати. Европските пресуди за човекови права на За македонците. човекови преку 16 веќе мислам дека се направија. Да. Каде беа да ги бранат правата на македонците од другата страна? Туку така лесно се откажа од македонците во соседните држави, се определија за диаспора. Диаспора и национално малцинство се два различни поими. Апсолутно. И тие сега ќе не нас убедуваат со нивните навистина несериозни ветувања. Бугарија на секој чекор може да ве условува со тоа што во преговарачката рамка се повикуваат на членот 12 од договорот. Фактички тоа значи во секој чекор ќе бидеме следени дали сме ги исполниле нештата според бугарските желби. Ако не се исполнат според бугарските желби, патот станува на едно место и не се оди напред. Мислам дека ако и понатаму се продолжи со ова, тоа ќе биде глава во зид. Друго, еве како историчар можам и за публиката да кажам. Што е политика? Политиката не е онаа дејност која што вие треба да ја направите, која што можете во секое време да ја направите, или секој неупатен да ја направи, односно да ја се повините под влијанието и интересите на некој друг политички фактор. Политиката подразбира вие да го реализирате невозможното во функција на вашиот национален, државен, дипломатски, културолошки и така натаму идентитет и вредности. Во текот на сиве овие години, не само овие последниве 5, па ќе ги земам и другите, ние не видовме таква сериозна политика. Ние видовме крајно политика која што се повинува, политика која што од време на време релативизира, меѓутоа никогаш не застана храбро, учено, паметно да ги брани невозможните нешта во политичкиот свет, а во одбрана на македонските државни интереси. И не примам никакви изјави, па дури и закани на политичари, кои што само заради власта и моќта мислат дека треба да ја запрат слободоумната идеја и искажување. Зато и преска реков, јас во едноумието во тој политички систем знам дека имаше поголема слобода. Зарем и дотаму стигнаја да не се поздравуваат со вас и да ве одбегнуваат? Па да, ме одбегнуваат. Меѓутоа, знаете, тоа зборува лошо за другата страна. Апсолутно. Со оглед дека јас секогаш сум човек кој што комуницира, разговара и не бегам од теренот. Има луѓе кои што сакаат да избегаат од теренот и забораваат дека се големи должници не кон мене, туку кон луѓето кои што ги дали своите гласови кон мене и кои што се уште ги даваат кога минувам низ скопските улици, па и широм Македонија. Така што, знаете, мојот дедо велеше цареви и кралеви поминале, па не сега за еден обичен смртник. Така што, јас знам како се однесува целата оваа политичка групировка во нашава Македонија. Меѓутоа, се додека јас имам сила, ќе им држам лекции на оние кои што сметаат дека се суетни политичари или ветени потенцијални властодржци. Меѓутоа, нашите личности и нашите сваќања, па дури идеолошки определби, се различни, а јас сум човек кој што барам сериозна идеолошка и идејна определба на поединецот или на групата, па дури на определена партија. Затоа и на нашиот почеток спомна, секој оној кој што се замислува себе си за потенцијален политичар во некоја идна влада, ќе морам добро да размисли прво самиот со себе си што сака и како мисли,
а потоа и да му се обрати на народот, бидејќи ние сме веќе дојдени во таква позиција да сме станати многу сурови кон политичките промени и нешта што ги гледаме и перципираме. Професорка, јас ќе сакам да го завршим интервјуто, само да ви кажам дека мислев јас дека тоа само мене ми се случува. Еве ќе ви кажам јас еден случај на вас, а па нашите слушатели тоа го знаат, но и за другите кои не следат на социјалните мрежи. Колку се контролирани од одзгора па се до последниот, од портирот до премиерот или пак од портиот до лидерот. И сега, јас кога еднаш ја кажав вистината во очи и еве ви кажувам отворено дека од првиот човек до последниот човек никој повеќе со мене не комуницира, а не станува збор јас да направам интервју, ми велат слушателите мене, Ицо дај повикај го овој, дај повикај го тој. Кога им кажувам дека не сака, одбиваат, не ми веруваат на тој случај. Дека луѓе, тие што седат таму, што ги чекаат идните фотели, дека тие не се за националните интереси на македонскиот народ и иднината на македонскиот народ, туку за джепниот интерес и личниот нивни интерес или групировки, како што ги нарековте. А вака, сакам да ви кажам една работа. Неодамна една пратеничка во јавноста обелодени дека кога се правила таа коалиција околу владата на Димитар Ковачевски, а таа потекнува од албанската политичка група, биле испратени и кај Еди Рама, а особено кај семејството Јашари во Косово, за да се обезбеди таа владина конфигурација или можноста на Ковачевски да остане за премиер. И во тој момент некако многу брзоплето изреагирав и реков дека фактички ова е јавна изјава за државен удар, бидејќи изјавата е дадена во собрание. Меѓутоа, потоа се размислив дека последниве 30 години ние сме имале такви многу државни удари, бидејќи јас веќе не верувам во самостојна македонска политичка акција. Народот овдека многу често зборува за влијанието на некои политички структури од дипломатската сфера на големите сили, посебно од американската дипломатска сфера и европските. Така што ако веќе вие имате фолклор каде што ви доминира определбата дека народниот глас, кога одите да гласате, не вреди за ништо, а многу повеќе вреди гласот на оној што представува политички моќник, можеби странски или внатрешен фактор, тогаш веќе треба сериозно да размислиме каква политичка иднина сакаме да правиме со нашето делување или неделување, и од тоа ќе ни зависи политичката иднина како држава. Така, тука да го завршиме интервјуто, јас ви благодарам многу за информациите, за сето ова што го споделивме со јавноста овде, па сигурно дека не следат и таму, нормално. Еве една наша колешка рече дека имала големи проблеми за она што се прифате историја на Северна Македонија за овие 3-4 години, или таа нова комисија што ја спомнавте сега пред малку. И луѓето не спијале цела ноќ, го гледале интервјуто. Така и се осеќале, дури, видете, пазете, дури ем лошо прават, ем штетат, ем растураат македонската историја, народ, идентитет, и сакаат, ем се шути, ем се сакаат да бодат, сакаат да... Епа, ајде на крај да завршиме со Петар Попарсов. Уште на времето, кажал, 1894 година, значи, во самиот почеток на организацијата, нам ни е потребен единствена акција, еден сплотен народен отпор, ако сакаме да обезбедиме иднина. Ете толку. Човекот тоа го кажал пред 100 години. Така е, професорка, јас ви благодарам многу уште еднаш на вашето време.
Се надевам дека остануваме во контакт и понатаму за интересите на македонскиот народ, македонската држава, Македонија. Уште еднаш благодарност и до слушање и до гледање. До гледање и поздрав до вашата публика.